странските амбасади и морам да бидам искрен дека од нив добивме принципиелна поддршка дека треба да се почитуваат авторските права и мислам дека еве ќе ја повикам отворено Европската унија да се произнесе, бидејќи е спомната во нивното соопштение, дали навистина се залага да им се даде карт бланш за пиратирање на телекомуникациските оператори. Јас во ова не верувам. Но тука е Европската унија, тука е делегацијата на Европската унија во Скопје, ќе ги прашаме нив, прашајте ги нив, новинари сте, дали навистина се залагаат за еден таков буквално башибозук, секој да пренесува се. Можам да ви дадам бесконечен број на примери. Последниот пример што ќе ви го дадам е дека, еве, телевизија Телма ги имаше купено ексклузивните права за ракометното првенство. Апсолутно ексклузивни, и free to air, и телевизиски права, и за на интернет, и за инсерти користење. И нас ни се случи на еден од најинтересните натпревари, полуфиналето меѓу Хрватска и Норвешка, РТЛ да го емитува на Телеком, Deutsche Telekom, значи германска телевизија, да емитува на германски оператор, тотално бесправно и пиратски. Дали тоа им се случува во Германија? Дали ние го испративме нашиот сигнал во Германија да им влеземе во бизнисот на РТЛ?